Дел од лицата со попречености во развојот преку активност која реализира Сдруженијето на лица со церебрална парализа на 31. овој месец ќе заминат на рехабилитација во Црнагора. Првата група летуваше во Добре Воде во месец јуни, а веќе се прават подготовките за заминување и на следната група. Председателката на Сдруженијето вели дека ваквите рехабилитации се мощно значени за лицата со попречености од неколку аспекти. За нивното здравје многу значи пред се да испаднат од Велес од оваа средина која што со децении нели беше загадувана, потоа да малце повеќе и од нивното дружење, значи нивна поголема социализација, среќавање со други луѓе надвор од нашиот град. Секако како невладина организација продолжува проектот го работиме одењето во Добре Воде и во Црна Гора, меѓутоа тоа го работиме веќе на ниво на Македонија и вклучуваме други невладини организации. Во јуни се случи рехабилитацијата, беа некаде околу 36 лица со попречености нивните предружници, сега веќе на 31 август се заминуваме со втората група. Ова лето дел од членовите на Сдруженијето на лица со церебрална парализа летуваа и во Охрид. Престојот во Охрид финансиски го помогна локалната самоуправа. Оваа година со помош од буџетот на општина Велес, од кој што беа искористени 90.000 денари и 30.000 денари кои што беа собрани од хуманитарниот концерт на оперските арии, 30 лица од невладината организација заминаа на рекреативно летување во време трајање од една недела. Ова летување беше во Извидничкиот во Охрид, беа и нивните придружници, родителите, мајките и татковците, поминаа многу добро и јас еве сакам да се заблагодарам на соработката и на Извидничкиот од Охрид, па и на општината која што еве секоја година веќе во нагорен тренд и ги покачува средствата и помага на оваа категорија за да можат да се рекреираат и рехабилитираат во некое еве од туристичките места. Во понеделник пак околу 200 деца од Велес, Миладиновци се Осломе и заминуваат на климатска рехабилитација на Пелестер. Активноста ја реализира Сдруженијето на родители за грижа за здраво поколение, а со помош на Министерството за животна средина. Ова е втора група на деца со респираторни заболувања, алергија и анемија, кои 7 дена ќе престојуваат на Пелестер.